Во рамките на годишната програма на музејот за 2020 година, и јас како автор на водичот и една илустраторка, значи го работевме водичот речиси 3-4 месеци. И идејата дојде за тоа да го интерпретираме културното наследство на градот и на музејската поставка која што ја имаме во самиот музеј на еден интересен начин преку нашиот јунак кој што е дел од нашата околија, значи од нашето соседство, тоа е мачрот кој што го крстивме Марко, или ние како што си го нарекуваме стотиот војник на Самуил, бидејќи мачрот нема едно око за жал и, нели, стана дел од приказната и доби, нели, публицитет и баш на тој начин музејскиот водич станува и поатрактивен и музејот поатрактивен за посета, покрај тоа што, нели, ќе го видат и како жив, нели, живо суштество кое што може, нели, на децата да им побуди поблиски контакти со музејот.